Од утре започнува четиридневната прослава по повод 74 години слободна Виница. Посетителите ќе имаат можност да проследат четири целовечерни концерти на популарна музика, две изложби, по една промоција на научно-истражувачки труд, театарска претстава и алтернативен перформанс. Одбележувањето започнува на еден од символите на Виница, Виничко кале. На 30 август, четврток, стартуваме со несекојдневен амбиент на Виничкото кале, а тоа е концертот на групата Даутовски. А како увертира на овој настан, ќе проектираме филм по повод 40 години од откривањето на теракотните икони во комбинација со изложба во организација на Музеот Теракота. Наши специјални гостини на овој настан ќе бидат двајцата долгогодишни истражувачи на Виничкото кале, археолозите Коста Балабанов и Цоне Крстевски. За прв пат во рамките на свеченостите по повод ослободувањето на градот ќе се одржи и меѓународната трка Чупино Трейл, која е закажана за 2 септември.